Родители и членови на семејства на лица со хендикеп ќе ја тужат државата. Според нив, Македонија не ја почитува потпишаната и ратификувана Конвенција на Обединетите нации наменета на правата за лицата со попреченост. Значи, нашите деца имаат права и ние веќе подготвуваме тужба во Страсбург, бидејќи мора на Македонија да и се каже дека нема Европска унија без правата на ранливите категории. Центри за рехабилитација, рана детекција, испитувања, значи многу работи, терапии, значи овие терапии ние сме приморани да ги набавуваме на приватно. Освен барање правда за правата и нивните блиски, од Здружението Сплотени срца правда ќе бараат и за оние кои се осудиле на нивната мака да се богатат. Имено, тие реагираат дека хуманите и добронамерни граѓани, наместо тие што треба, не знаејќи им помагаат на измамници. Во многу случаи се поставуваат кутии за донации, се организираат настани разноразни и концерти, меѓутоа во увид не се информирани родителите, здруженијата, нема никаков увид во тие средства и никогаш не завршуваат до нашите деца. За ова да не се повторува во иднина, од Здружението апелираат до сите надлежни. Се надеваме дека ќе изрезат конечно со, да, значи ова ќе го санкционираат, бидејќи на нашата мака е греота некој да прави такви манипулации. Во меѓувреме, од Здружението Сплотени срца истакнуваат дека сите граѓани или фирми кои сакаат да помогнат на лицата со попреченост во Штип, да контактираат некој од родителите или семејствата за донацијата да заврши во вистинските раце.